Добро, денеска практично ќе се одржи 13-тата седница на Локалниот совет за превенција, на кој што ќе отвориме многу важни теми, особено пред почетокот на учебната година, а тоа е зголемување на нивото на доверба помеѓу учениците во основното и во средното образование, почнувајќи од најрана возраст, и секако дека ќе ги отвориме темите на проблемите и предизвиците кои што ги имаме со булингот помеѓу соучениците, затоа што тоа ни е особено важно. И јас можам денеска да донесам заклучок дека конечно после гаснењето на пожари на акутни теми кои што ги имавме во општина Струмица, веќе почнуваме да превенираме. Сметам дека тоа е фундаменталната улога на самиот локален совет за превенција, на што сум особено горд јас, заедно со сите советници и општинската администрација, но овде морам да истакнам важноста и на сите постојани и непостојани партнери кои што членуваат во Локалниот совет за превенција. Сакам да истакнам неколку важни работи, дека истражувањето, благодарение на потпишаниот меморандум со Евротинк, е веќе во завршна фаза и ги очекуваме резултатите во најскоро време. Дополнително, дел од структурата на Локалниот совет за превенција беа на конференција во Подгорица, во рамки на мрежата на силни градови, каде што споделуваа позитивни искуства во однос на формирањето на функционални локални совети за превенција и учествуваа во формирањето на локален совет во Даниловград. Дополнително, од 4 септември до 6 септември сум на исто така конференција која што ќе се одржи во Црна Гора во Будва, каде што ќе разговараме исто за теми поврзани со локалните совети за превенција, со предизвиците со кои што се соочуваме ние како општини, како градови, и начинот на кој што ги диагностицираме и начинот на кој што ги третираме, споделувајќи ги нашите позитивни искуства. Ова навистина е важен момент каде што афирмативно треба повеќе да ставиме фокус на Локалниот совет за превенција, посебно во Струмица, како еден од ретките функционални локални совети за превенција во државата. Оти нема друг начин да ги решаваме предизвиците со кои што се соочуваме, освен преку отворен дијалог. Денеска, на денешнава седница на Локалниот совет за превенција, се повикани сите директори од основно и од средно образование, каде што ќе треба пред партнерите во Локалниот совет за превенција да ги кажат активностите кои што ги имаат реализирано во текот на летниот период со наставниот кадар, со родителите, во однос на денешниве актуелни теми во рамки на седницата. Со таквиот пристап и со таквиот фокус во рамки на Советот за превенција ќе продолжиме и понатаму, свесни за резултатите позитивни кои што ги имаме од функционалниот совет.